Заврши огласот за продажба на детското одморалиште Пелистер во Битола. Одморалиштето, кое е со вкупна површина од 5469 метри квадратни, беше понудено за продажба со почетна цена за електронско јавно наддавање од околу 800.000 евра. На огласот не се пријавил ниту еден заинтересиран купувач за одморалиштето на Пелистер, така што објектот останува во сопственост на државата. Државата во октомврискиот оглас понуди на продажба пет детски одморалишта во функција на поддршка на домашната економија и обезбедување на услови за водење на бизнис и проширување на бизнис капацитетите. На продажба беа детските одморалишта Малешево во Берово, Сувилаки во Струмица, Ѓуриште во Свети Николе, Николиќ во Дојран и Пелистер во Битола. Од Министерството за труд и социјална политика информираа дека наскоро ќе има и нов повик за продажба, сѐ со цел да се овозможи влез на приватен капитал преку отуѓување, односно продажба на имотот кој се наоѓа во детското одморалиште, кој моментално е вон употреба, односно имот кој е во сопственост на Република Македонија, а чиј корисник е Министерството за труд и социјална политика. Конечната продажба на детското одморалиште Пелистер би значело враќање на голем број ученици на Пелистер.